И поздрав, драги мои, добродојдовте во мојот прв After Vlogmas. Што значи After Vlogmas? After Vlogmas не значи вака до сега ништо, јас си го именував така, да биде After Vlogmas, заради тоа што не успеав поради моите проблеми да стасам да снимам во декември Vlogmas. Дојдов на идеја да снимам Vlogmas во јануари, ама пошто сите ми викаат тоа завршено, викам After, така, After Vlogmas. А After Vlogmasот ќе биде, значи, исто како Vlogmasот, ќе трае 30 дена. Секој ден ќе снимам што правам, како правам, каде одам, што се дешава, значи, тоа е живот. Не знаеме што ќе биде, план вака за снимање немам, ќе снимам секојдневие. Денес е 31 декември 2025 година, значи последниот ден од оваа година, и јас одлучив да го снимам овој ден со спојување, нели, на утре и да биде ова прво видео за први. Часот е 15 до 2, значи моментално сум дома со кучињата, мажот ми и внук ми. Очекуваме да ни дојде едно другарче, за сега ќе почне денот така, ќе заврши и јас стварно не знам. Земавме да наздравуваме, нели? И продолжуваме понатаму, се гледаме во остатокот од видеото. Ете така. Значи, да се разбереме, не одам нигде. Сакам само да се нашминкам, зашто имам многу добар фустан, што беше планиран, нели, секако за Нова година. Ама пошто нема спешал кај да го носам, ќе си го облечем само како да се фотографирам со него. Матеј ми е тука, така, лила, шупри, за Нова година, вака денеска. Како? Да, да, па добар е. Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow, and where you can see, every heart begins to stop. Rocking around the winter tree, let the joyful laughter ring. Later we'll taste that apple pie and we'll raise our voices high. You will feel a gentle feeling. Верен помошник. Кажи здраво. Комшичето. Верен помошник си имам. Ти е страв од кучето? Вака малку. Не ја пуштаме сега. Не ја пуштаме, ќе ги оставиме кесињата, ти ќе заминеш, ти тежи? Полека, отварај. И други. You will feel a gentle feeling when you hear voices singing, time for cheering, trim the lights and spread. Че нашата Бела се мачевме, се мачевме да ја откриеме расата, што раса е, ја сликнавме, ја пративме на ChatGPT и на ветеринарот и тие рекоа дека е што? Швајцарски овчар, бел, исто како вучијаците, значи, белгиските овчари, таа структура на волк, значи, ама бела боја. И она е нашата Бела. Зимско куќе, снежно, гледаш? Зимско куќе. За Нова година ни дошло. A few moments later. Кажи што ќе состои коктелот. Значи, тоа ќе состои сок мултивитамин, Значи, малку, сум го погодил. Мала доза, портокал сок, енергетски, зелено јаболко, црвено јаболко, лимон и водка. Јаболките. И ставаме. Very good. 3 hours later. Среќна Нова година, луѓе, уште малку. Ќе ви се јавиме директ таму од 12 сатот, да ви посакаме среќна Нова година и се гледаме во наредно видео. Поздрав! Па, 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 па. Се ангеле со Сега ја веќе, чекај. Земи. Боже ме саклони, сачувај. Утро, драги наши. А јас многу се извинувам дека вчера ви немав снимено за дочекот ништо. И дека едноставно не уклучив воопшто камера, ама сето тоа се случи заради тоа што кутрето наше ни направи еден многу немил скандал и ја после тоа не сакав веќе ни да снимам, не ми се уклучуваше, не бев расположена, ми се расипи цела Нова година. Си легнав да спијам, ни дочекот не го дочекав. Дочекот ме разбудија петардите и лаењето на Арта, нејзината вознемиреност. Сега сме 1 јануари, среќна Нова година на сите, среќни божиќни празници, да бидете живи и здрави. Моментално се наоѓаме кај мама. Идовме на ручек, да ручаме. И ќе ви го едитирам ова видео, ќе го спремам, вечер ќе ви го пуштам и се гледаме утре во